Со интонирање на Црногорската химна и почесна гарда, премиерот Марковиќ е дочекан во Валата. Со пет средби во последните 4 месеци, двете земји промовираат нова балканска политика, порача премиерот на Црна Гора Марковиќ. Премиерот Заев пак најави серија на нови мерки за соработка меѓу двете држави, како и директна авионска линија Скопје-Подгорица. Со оглед дека Црна Гора е најмлада држава членка на НАТО, Подгорица ќе помага на Скопје на патот кон Алијансата. Ми сме денес за столом со најразвиените земји на светот. Седиме на маса денес заедно со најразвиените земји во светот. Не за да слушаме, туку да учествуваме во дебатите и да ги креираме меѓународните односи. Дакле, мораме да бидеме способни да донесиме одлуки. Значи, мораме да бидеме способни да донесуваме одлуки. Поради тоа секоја земја од Западен Балкан ќе биде членка на НАТО, се надевам Македонија многу скоро. Регионалната соработка може да биде наша голема предност. И верувам дека дури и западните земји од Европската унија ќе не почитуваат многу повеќе ако ние ја напредиме соработката овде во регионот и се поставиме како сериозни партнери. Македонија веќе вгради политики за регионална соработка и нејзино напредување во новата програма за индустријски развој за привлекување на странските инвеститори. Двата премиера имаа пораки и за опозицијата во своите земји. Што се тиче опозиција, позиваме и да раде. Што се однесува до опозицијата, ги повикуваме да работат во интересот на својата држава, а да не нудат поделби. Видовме дека ниту во Источна Македонија помина национализмот, ниту во Западна Македонија. Било каде, не помина вчера на изборите. И пораката која што ја испратија граѓаните, а рековме ако внимателно ги слушаме, тие се најмудрите политичари. Премиерот Марковиќ во Скопје ќе учествува и на самитот 100, кој почнува од денеска, а утре на шефовите на владите ќе им се придружат и колегите од Албанија, Босна и Херцеговина и Косово.